σκάσει. Ωραία, κούπε. Στο είμα, δεν θα πει. Στο πλά. Να σου πει κάτι τέτοιο. Άνα τελευταία αγκάλια με το σπίτι. Ξυλίστε κοντσεδιότσε που θέλω να πάνω. Ξυλίστε το πώς το ίντερνατ за деца кои што се скрижени по Центару за социјални работи на град Скопје. Во моментот се сместени 8 дечиња, тие престојуваат кај нас, се сменали по пет, а за време на викендите си одат кај своите родители. Се појави желба и навистина многу ми е мило и драго што има толку хумани луѓе како што и ваше во училиште средно, може би некој од дечињата од Презалтри ќе продолжи да учи тука кај нас. И пресретна сум што се наоѓам сега меѓу толку големи луѓе и народ и деца, прво пред се децата што се толку хумани. Моментот исто сакам да изразам и голема благодарност на директорката на средно училиште, бидејќи ако не би не била она и вас другите наставници не би били ние луѓе. Ве поканувам сите да дојдете кај нас горе, да присуствувате кај нас, да го видите интернатот каде децата престојуваат, да се запознаеме повеќе, па и некоја презентација за понатамошно запишување во средното училиште за децата. Значи што наш нашето училиште покажа како се нашите ученици и наставници хумани, колку помагаат на сите оние кои што ме потребна помош. Овој предвелиденски кефелинг е наменет за училиштето Гоце Делчев, училиште кое што сигурно со 100 ученици има интернатско сместување и навистина имаат потреба од добивање средства, храна, облека. И се надам дека понатаму повторно со работа ќе имаме уште повеќе такви активности, се со цел да помогнеме училиштето на Гоце, што модулирање на благодарам до директорката што ни донесе чинета да присуствуваат на кемерисот. Кемерингот кој што е наменен тоа на заедно. Да почувствува дека некој е спинали. Доста е, доста е! Дека денес во нашето училиште се организира хуманитарен базар за дечињата од Целовиварци, кои што ни се денес гости. И сите средства, храната и облеката ќе бидат донирани таму. Благодарам. Системника. И ја го... Мојата убавина и сонцето го засени. Прилог, ти го купи, мори.